Законот за амнестија се уште не е стигна до собрание, но освен опозицијата против неговото донесување и министерот за внатрешни Оливер Спасовски смета дека со вака предвиденото решение нема да се постигне зацртаната цел за растеретување на пренатрупаноста во затворите, а носи и ризици по безбедноста. Наспроти тоа, порачува Спасовски, државата треба поинаку да му пристапи на проблемот, а решенијата да одат во насока на зголемување на капацитетите на затворите. Апсолутно не е соодветно ниту времето, ниту моментот на носен закон за амнестија. Второ, офатот кој што е барем соопштен дека ќе офати прилично мал број на лица, исто така нема да помогне во многу, меѓутоа еве сега тоа е работа на собранието. Сметам дека прво нема да имаме никакви ефекти во однос на носенето на законското решение. Нема да допринесе значително да се ослободат места и така натаму, или да се намали притисокот на казнено-поправните установи. Јас мислам дека треба државата стратешки да размислува во зголемувањето на капацитетите на затворските институции. Со законот кој е на предлог на министерот за правда, целосно ќе се ослободат лицата на кои им е изречена казна затвор до 6 месеци, а на останатите осуденици на полесни кривични дела ќе им се намали казната за 30%. Целта на носењето на законот, како што стои во оваа верзија, е ресоциализација на сторителите на кривични дела и намалување на пренатрупаноста во затворите, а со тоа и државата да има помал финансиски трошок. Но токму со ова не се согласува Спасовски, бидејќи според него и во минатото амнестирани осуденици по 3 месеци слобода повторно завршувале во затвор. Ние секогаш укажуваме на тоа дека оние лица кои што сториле кривични дела, пред се разбојништва, тешки кражби и така натаму, представуваат уште терет за безбедносната состојба, или ако ги погледнеме минатите закони за амнестија, ќе видите дека најголемиот дел од тие лица за 2 до 3 месеци повторно се враќаат назад, заради тоа што имаат повторно кривични дела и со кој што ние секојдневно се справаме. Ако законот се донесе, ќе биде втор на кој министер јавно се противел на негово донесување. Предходно министерот за правда Кренар Лога не се согласи со измените на кривичниот законник, на чиј предлог беше подпишана неговата заменичка Врамовска Мадик. Законот за амнестија според најавите требаше во средата да биде доставен до собранието, но на брифингот во четвртокот Лога рокот го пролонгираше за 10 дена.